Добра ви вечер, драги мои. Добро дојдовте во најновото издание од играта на среќа Лото 7 на Државна лотарија. Вечерва нова шанса за сите вас кои што сте ја предизвикале среќата да станете добитник на нашата лото премија, која што изнесува над 70 милиони 200 илјади денари, а тоа претворено во евра е над 1 милион 140 илјади евра. Одлична сума, мораме да признаеме. Сѐ е подготвено. Тука ни е комисијата која што ќе се погрижи за регуларноста. Претседател вечерва е господинот Наум Локовски. Добре ни дојдовте. Господине Наум, дали е направена она потребна проверка и дали можеме да го започнеме ова вечерашно лото извлекување? Да, добро вечер. Направени се сите потребни проверки и сѐ е спремно за извлекувањето на лото и џокери. Им посакуваме среќа на сите играчи. Така, им посакуваме среќа, се разбира. Подгответе се и вие во својот дом. Започнуваме со краток џингл, а веднаш потоа можеме да ги извлечеме и среќните лото броеви. Останете со нас до самиот крај. Ајде да се информираме за уплатата и фондот на добивки. А вкупната уплата за вечерашното 16-то коло е 7 милиони 49 илјади 880 денари. Има одиграно 234.996 лото 7 комбинации. Фондот на добивки е 3 милиони 524 илјади 940 денари и фондот за седумка, драги мои, над 70 милиони 200 илјади денари. Сѐ е подготвено, топчињата може да паднат токму сега. Лото играчи, ви посакувам многу среќа, да видиме кои ќе бидат вечерва среќните лото броеви, се разбира што ќе ни донесат истите. Играме за седумка вредна над 1 милион 140 илјади евра. Веќе го имаме и првиот број, тоа е бројот 16. Првиот извлечен број е бројот 16. Продолжуваме понатаму, на ред е следниот лото број. Вториот лото број е бројот 5. Го извлековме бројот 5. 16 па 5. Тоа се досегашните извлечени лото броеви, а ние сме во исчекување на третиот вечерашен број. Следниот извлечен број е бројот 33. Го извлековме бројот 33. Заокружете го овој број доколку го имате на вашето лото ливче. На ред е четвртиот број. Заокружете го бројот 1. Четвртиот лото број е бројот 1. Веќе имаме добивки со четири погодоци, 76 четврки. 300 денари изнесува оваа добивка. Ајде, одиме понатаму, на ред е петиот број. А петиот извлечен број е бројот 19. Го извлековме бројот 19. Многу добивки со четири погодоци и сега, за сега, пет петки. На ред е шестиот број. Го извлековме бројот 35. Заокружете го бројот 35. Многу добивки со четири и пет погодоци, една шестка, како што гледате, уште само еден број до крајот на извлекувањето, само на едно место се чека еден број за седумка. Ова е последниот извлечен број, тоа е бројот 7. Заокружете го бројот 7 и овој број ни донесе уште една шестка, што значи имаме вкупно две шестки, многу добивки со пет и со четири погодоци. Како што гледате, седумката останува да ја чекаме во некоја следна прилика. Ова се среќните броеви: 16, 5, 33, 1, 19, 35 и бројот 7. Добитната комбинација за вечерашното коло гласи вака: 1, 5, 7, 16, 19, 33 и бројот 35. Можеме веднаш да го погледнеме неофицијалниот извештај. Извештајот ни покажува дека вечерва имаме две шески со вредност од 400.041 денар. Со пет погодоци имаме 155 добивки со вредност од 3441 денар и со четири погодоци имаме 2860 добивки со вредност од 300 денари. Веќе во следното коло нашата седумка ќе изнесува над 71 милион 170 илјади денари. Честитки од целата екипа на Државна лотарија, Канал 5 телевизија, до сите оние кои што си освоија добивка вечерва, две шески и многу добивки со пет и со четири погодоци. Оние кои што не се најдоа на нашиот среќен список, нека не очајуваат и нека бидат постојано во игра, затоа што само оној кој игра, тој и добива. Е, сега, пред да продолжиме со нашата втора игра, Џокер, ќе ви пренесеме малку дел од атмосферата од сајмот за венчавки во бело, кој што традиционално се случува во хотелот Александар Палас, а токму таму е присутна и Државна лотарија со свој штанд. Државна лотарија и оваа година е дел од сајмот за венчавки, кој традиционално се случува во хотелот Александар Палас. Токму тука сите посетители може да си ја пробаат среќата со инстант лозовите од нашата инстант лотарија и можеби оттука да си заминат со фантастична премија, со некоја добивка која е дел токму од нашите инстанти. Вие не заборавајте на идните младенци да им подарите Среќа Плус коверта со можност за добивка, можност за Среќа Плус за освојување на некоја фантастична премија од нашите инстанти. Драги мои, Среќа Плус претставува можност преку подарување инстант лозови да внесете дополнителна доза на среќа и возбуда во најубавите мигови на вашите сакани. Ковертот е наменет за различни пригоди и на задната страна содржи посебен простор за пишување персонализирани пораки и желби. Па посетете го штандот на Државна лотарија овој викенд во хотелот Александар Палас во рамки на сајмот за венчавки во бело и подарете си себе си или на вашите најблиски, на идните младенци, Среќа Плус, можност за освојување на некоја фантастична добивка токму од инстант лотаријата на Државна лотарија. Кога веќе ја споменав инстант лотаријата, знаете дека неодамна го пуштивме во продажба нашиот најнов инстант лоз, Доме сладок доме, можност да освоите стан во Скопје, така што ете, отидете до најблиското продажно место и предизвикајте ја среќата, побарајте го својот среќен инстант лоз кој што може да ви донесе стан. Стан во Скопје? Да, и тоа е возможно за само 100 денари токму со Државна лотарија. Тука ни се и оние останати инстант лозови од семејството на инстант лотаријата. Ќе ве потсетам и на инстант лозот Макси Златна рипка, кој што ви дава шанса да освоите 1 милион денари. Ете го, неодамна ја пуштивме во продажба и новата серија на Макси Златна рипка, така што ете, побарајте ги своите среќни инстант лозови, како што кажав, и станете дел од инстант лотаријата. А сега, доколку сте се вклучиле во нашата Џокер игра, бидете внимателни, затоа што веднаш по краткиот џингл ќе започне и Џокер извлекувањето. Сѐ е подготвено за Џокерот, но пред да ги извлечеме броевите, да се информираме за уплатата. Вкупната уплата за вечерашното 16-то коло е 793.080 денари. Фондот на добивки е 396.540 денари, а вечерва нашата Џокер премија изнесува над 1.860.000 денари. Извлекувањето може да започне, топчињата нека паднат токму сега. Џокер, пријатели, ви посакувам многу среќа. Знаете, ги извлекуваме сите шест броеви одеднаш. Играме за одлична Џокер сума вредна над 1.800.000 денари. Извлекувањето заврши. Вие за почеток запишете го бројот 2. Првиот број на Џокерот е бројот 2. Продолжуваме понатаму. Вториот број е бројот 5. Третиот број е бројот 6. Запишете 0. Па запишете го бројот 3. И како за крај, запишете го бројот 4. 256034. 256034. Ова е вечерашната џокер комбинација. Па ајде да го погледнеме и неофицијалниот извештај. Извештајот ни покажува дека со четири погодоци имаме три добивки со вредност од 17.564 денари. Со три погодоци имаме 53 добивки со вредност од 994 денари. Со два погодока имаме 486 добивки со вредност од 108 денари и со еден погодок имаме 4436 добивки со утешна вредност од 30 денари. Веќе во следното коло нашата џокер премија ќе изнесува над 1 900 000 денари. Честитки уште еднаш до сите оние кои што си освоија добивка вечерва, на останатите, се разбира, повеќе среќа ќе им посакам во некое наше следно дружење. А сега пред самиот крај ве потсетуваме на утрешната емисија Седмо небо, шоу на Државна лотарија, која што секоја недела во 21 часот го следите нормално на фреквенцијата на Канал 5 телевизија. Утре се дружиме со Александра Јанева и со Славица Ангелова, па ајде да го погледнеме форшпанот. Утре ве очекува ново издание од шоуто Седмо небо на Државна лотарија. Еј, мое момче, момче Македонче, душава по тебе, знај ми. Наши гости се Александра Јанева и Славица Ангелова. With somebody. I wanna feel good with somebody. Твоите бакнежи на моите бели кошули. Бидете со нас во 21 часот на Канал 5 телевизија. А во седмица на лото. Седмо небо. Така, следете утрешната емисија на Седмо небо во 21 часот на Канал 5 телевизија, а со Лото 7, се разбира, се гледате секоја среда и сабота во 20 часот на Канал 5. Довидување.